Комплетни униформи во вредност од околу 600.000 денари добија вработените во Општа болница Кочани како донација од бизнис секторот. Се работи за современа заштитна облека според европските стандарди, што, потврдувајќи ја својата општествена одговорност, ја донесоа три фирми. На предавањето на донацијата беше речено дека станува збор за почетна соработка меѓу стопанските субјекти и кочанската здравствена институција, што ќе продолжи и во иднина, а со цел да им се помогне и на вработените и на граѓаните кои ги користат здравствените услуги. Всушност, компаниите позитивно одговориле на повикот што пред извесно време го упати градоначалникот Николчо Илиев да му се помогне на кочанското здравство. Реализираме една донација во вкупно 280 униформи за целокупниот персонал на Општа болница. Главниот донатор е фирмата Албиро од Австрија, која што е професионалец во производството на овакви униформи и кои униформи се користат насекаде во Европа, што значи дека униформите се навистина со еден европски стандард и европски квалитет. И другиот дел од донацијата го реализираат фирмата Филип Интернационал и ИНТ, што значи дека двете фирми помогнаа да целокупната оваа акција биде спроведена на начин на кој беше договорено. Директорката на Општа болница Борка Панова, која ја прими донацијата, се заблагодари за помошта и истакна дека со оглед на лошата материјално-финансиска состојба во која се наоѓа институцијата и воопшто здравството кај нас, добиената заштитна облека е повеќе од добредојдена. Еден по еден проблем се решаваат во здравството, поради што имам јас голема благодарност од мое лично име и името на и персоналот во Општа болница Кочани, голема благодарност за оваа донација, бидејќи ние како Општа болница не сме финансиски способни да ги обезбедиме униформите за здравствените работници. Сега со оваа донација сите здравствени работници имаат практично униформи кои доликуваат на еден здравствен центар, појдувајќи со сите тие стандарди што се пропишуваат во здравството. Градоначалникот Илиев најави дека ова е само почеток на акцијата за донирање опрема и уреди во болницата, а ги повика и другите фирми во Кочани и регионот да се вклучат во донациите. Стопанствениците од општина Кочани, а посебно повик до оние кои се корисници на буџетски средства, односно кои учествуваат во изведба на проекти, мојата желба е да ги повикаме и да се вклучат во вакви донаторски акции, сѐ со цел да допринесеме да ги подобриме колку-толку условите во општата болница и во секоја сфера на нашето секојдневие. Во изминатите неколку месеци, ова е трета поголема донација за болницата во Кочани, откако на крајот на минатата година австриска хуманитарна организација донираше опрема и уреди за лицата со инвалидитет, а пред десетина дена опрема и медицински помагала донираше и хуманитарната организација Hands to Hands од Шведска.